Сатенска коселска черава, повеќе реки се излеа од коритата. Освен во југозападниот дел од Македонија, според прогнозите, зголемување на водостојот ќе има и во Струмичкиот регион. Таму се очекува да падне големо количество дожд во текот на денот. Има одредени излевања, поплавени објекти и одрони, но засега состојбата е под контрола. Голема количина дожд падна во Охридскиот регион и се поплави патот кој води до селото Орман. Некои несвесно дали ќе пресечат врба или ќе падне врба, сето то така останува со години. Пред десетина години малку се прочисти еден дел од овај ток на речново корито на Коселска река. Ние баравме до Косел, на неколку години мора да се внимава до Косел колку толку да се одржува речното корито. Никогаш ова не се случило на вакви релативно мали врнежи. Поради големото количество вода на коловозот, сообраќајот на овој патен правец е отежнат, а на одредени делови се препорачува крајна претпазливост при минување. Од УХМР постојано го информираат Центарот за управување со кризи за сите нови промени. Во текот на утринава се зголемува водостојот на река Струмица, има тенденција за негово понатамошно зголемување и во текот на денот, така што до крајот на денот очекувам висок водостој во сливот на река Струмица, заедно со сите притоки во тој слив, зголемување на водостој на помалите рекички со водолици во Струмичката котлина. Инаку останува висок водостојот во западниот дел на земјата. Критично изминатото деноноќие било и во Битолско. Од излевањата на реката Шемница се поплавиле куќа и штали. Вардар е со зголемен водостој само во горниот тек од реката. Променливо облачно време со локални обилни врнежи, можни грмежи и силен јужен ветер од над 60 километри на час. Тоа се временските прогнози од УХМР за до крајот на денот. Пад на температурите и врнежи од снег на повисоките места се очекува во недела. Вакво време ќе имаме и во текот на утрешниот ден, а променливо облачно со локални врнежи, меѓутоа со послаб интензитет, ќе се задржи и во недела. Само да напоменам дека овие врнежи ќе бидат и проследени со појава на грмежи, значи повремено ќе бидат и поројни некаде и ќе имаме појава на грмежи. Од понеделник и вторник, значи првите два дена од следната седмица, ќе имаме стабилизирање на времето. Ќе се задржи променливо облачно, така со сончеви периоди. Сите надлежни институции се навремено известени од страна на Центарот за управување со кризи за сите овие појави и веќе се преземаат соодветни мерки за санација и заштита на населението и инфраструктурата. Од Центарот за управување со кризи апелираат до граѓаните да избегнуваат движење во близина на речни корита, мостови, поплавени површини, да ги следат упатствата на надлежните служби, а доколку забележат било каква опасност, веднаш да пријават на бесплатниот број за итни повици 112.